Почитувани гледачи, добар ден или добро вечер за кого како. 30 на минути по 18 часот, време е за почеток на емисијата Низ призма. Ова е нова сезона која ја почнуваме денеска на 5 октомври. Секоја сабота и недела во периодот од 18 часот и 30 на минути до кај 19 часот 19:15 минути е резервираниот термин за овогодинешното издание на оваа емисија, низ која што ќе предефилираат многу гости и ќе се разговара на повеќе теми, гледано низ повеќе агли, односно едноставно низ призма. Се надевам дека ќе успееме да го задржиме и оваа сезона вашето внимание, нешто слично како и минатата. А да не биде се така розово и да не биде се така убаво за да започнеме со оваа емисија, се случаја низа работи во текот на летниот период. Особено последниот месец дена беше доста интересен кога станува збор за напнатите ситуации. Се случија многу работи. Она што не инспирираше да ја започнеме новата сезона, тоа е акцијата Шпион или приведувањето на, односно приведувањето на 17, 20 и 20 осумничени за трговија со информации, уцени и злоупотреба. Сето тоа заедно во една организирана група е најновото обвинение кое го подигна Министерството за внатрешни работи. Токму ова навлече многу прашања на кои што се обидовме да најдеме одговори. Па така што викендов и денешната и утрешната емисија ќе биде посветена токму на оваа акција, на акцијата Шпион. Нешто каде што делот македонските разузнавачи поранешни, делот луѓе кои што биле советници на високи функционери во македонскиот парламент, во македонски, на македонските политичари, исто така и делот поранешни полициски службеници, како и новинар, се замешани во целата оваа афера. Но се разбира за тоа како функционираат македонските државни служби, како е сето тоа ставено во редот на законите и правилниците, ќе разговараме со професорот Владимир Пивоваров. Пред да го проследиме интервјуто, како што е ред, следува и еден краток блок реклами. А ја сега ќе продолжам понатаму со веќе она што го најавив. Разговорот со професорот Владимир Пивоваров. Со него го ја отвораме првата сезона на, односно новата сезона на емисијата Низ призма, а прва оваа година. Предлагам да го проследиме разговорот, а потоа ќе се вратиме назад со еден завршен коментар. Кој се има достап до вакви класифицирани информации кои што се државна тајна и кој може да ги има истите? Вака, прво, согласно законите на Република Македонија кои регулираат оваа проблематика, точно е наведено кој степен на информација и согласно внатрешната организација на ваквите служби, кој до кој ниво може да дојде до информација. Значи, до информации со државна тајна секоја недела или по потреба и почесто председателот на владата, председателот на државата, председателот на парламентот, министерот за надворешни работи, министерот за внатрешни работи и министерот за одбрана се тие кои добиваат ваква информација, составена аналитичка информација, составена од страна на безбедносните служби, единствена, врз основа на која информации сите земји, тоа е нормален процес, ја градат својата стратегија како надворешна политичка, внатрешната и така натаму. Ме интересира како е можно еден ваков документ да допре до соработници на овие луѓе. Дали првите соработници, шефовите на кабинети и така натаму имаат можност да ги добијат овие информации или пак неовластено да ги отворат? Дали воопшто пликовите стигнуваат кај нив? Вака, сега вие зборувате од аспект на завршена работа, меѓутоа сепак мора да зборуваме од презумпција на невиност. Секојаш се заложувам за почитување на правото, за правната држава. Значи, во овој момент може да зборуваме од аспект на презумпција на невиност, предпоставено како би можело да дојде. Значи, во ситуации кога се работи за вакви документи, од времето додека бе во тие служби, значи, исклучително таква информација е наменета за
оној на кого му е донесена на рака, на што тој подпишува, кој ќе ја прочита, пак во затворено плико со црвена лента ја враќа на службата од каде доаѓа таа информација. Значи, таа не е наменета за другите структури внатре во организационната единица, туку единствено за врвните политичари кои пред малку ги набројав. Ме интересира како е можно во тој момент да се најдат и фотокопии, бидејќи во тужбата се наведува дека тие имаат фотокопии и соработувале, ги давале во фотокопирана верзија на другите тајни служби. Основно правило е да ваквите разузнавачки информации кои доаѓаат до државниот врв не смеат да се умножуваат. Затоа тие во изворна форма се враќаат повторно на безбедносната служба, односно аналитичката служба, таа служба што го има изготвено тој акт. Значи, можноста ова која вие ја предвидувате е работа на некој нелегален, нечесен начин да може да се ископираат без, да кажем, ниското ниво на безбедносна култура која се јавува кај одредени политичари, да биде злоупотребена, а токму тоа е тоа како би можело да дојде таков акт до некое трето лице кое е вработено во таа институција, или пак таквиот акт секогаш се знае, се чита и веднаш се затвара во сефот. Сите овие структури за кои зборував имаат свој сефови каде што веднаш по читањето или ја затвараат информацијата, па за ден-два ја враќаат назад, или веднаш во истиот момент по прочитувањето ја враќаат назад во службата од каде таа им е доставена. Како е безбедносниот систем во Македонија воопшто поставен? Дали се тоа не покажува дека имаме аномалии во самиот безбедносен систем? И ако се вратиме еве во шпион, ама и малку поназад ќе се вратиме, претходно неврзано правевме муавет за масакрот кој што се случи на Вештачкото езеро, па потоа се вративме 2001 година. Каде е проблемот, од каде протекуваат овие безбедносни информации во целокупниот македонски систем и дали е толку лесно да се дојде до една таква информација? Вака сега, прво и основно, ајде да почнеме со странските искуства. Знаете, 2001 година, септемвриските настани во Америка, до што доведува? До кадровска и организацијска промена и поставеност на безбедностите служби. Ако зборуваме за нашиот безбедностен систем, големи грешки се направи уште 2001 година, кога голем, добар дел на воени сили беа уништени од страна на тогашниот непријател, и во таква ситуација, на евидентно направени грешки во процесот на разузнавање, во процесот на командување, во процесот на носење на политички одлуки, апсолутно не доживеевме никаква промена на нашиот безбедносен систем. Потоа го имавме случајот со убиство, петкратното убиство кај Смилковското езеро. Значи, во таква ситуација, апсолутно службите потврлија со воделот на прибирање на превентивни информации за спречување на можно вакво тешко кривично дело да се деси на територија на Република Македонија, која во голема мерка може да дестабилизира безбедноста во Република Македонија. Меѓутоа, ниту тогаш не видовме некои сериозни промени. Колку што ми е познато, пратеникот, почитуваниот поранешен министер Павле Трајанов, имаше иницијатива во парламентот да се дискутира за безбедносна состојба во Република Македонија. Немам информација дали тоа е прифатено или не е прифатено, меѓутоа силно поддржувам парламентот да дискутира на оваа тема, затоа што перманентно во Република Македонија ката дневно сите медиуми прво почнуваат со вести од грозноморна природа, разбойништва, убиства и така натаму, кои во голема мерка се зголемуваат. Најверојатно ќе има потреба МВР да направи сериозно истражување за причините и последиците за ваквата безбедносна состојба, па дури тогаш да се превземат соодветни конкретни мерки за надминување на ваквите проблеми во општеството. Затоа што ако навремено вакви сериозни проблеми не бидат надминати, војдна тие може да бидат сериозна закана по безбедноста на самата држава. Ме интересира околу документите, повторно ќе се вратиме назад во шпион. Меѓу уапсените се и неколку имена кои што се луѓе од фелата, но меѓу уапсените има и луѓе кои што никогаш не се занимавале со таа работа. Ме интересира како е можно тие се товарат неофицијално дека документите ги предавале на грчката тајна разузнавачка служба. Ме интересира Македонија дали е пријател со грчката разузнавачка служба, дали се тоа пријателски разузнавачки служби и како е ова поставено во меѓународното право и во меѓународните односи и колку тие информации кои што се дадени на грчката тајна служба, ако зборуваме за грчка или албанска, претходно ги немаат истите добиено преку официјален пат. Значи, вака, почнете со меѓународното право. Меѓународното право
значи прибирањето на информации на територија на друга држава исклучително го регулира со Виенската конвенција за дипломатски односи од 61 година, каде што во еден член се вели дека дипломатските представници од таа амбасада во трета земја каде што се стационирани, значи може да прибираат информации за состојбите во таа држава, се зборува за сите состојби, единствено на легален начин, односно да не е во спротивност со домашното законодавството во земјата на прием. Значи тоа е нормална работа, меѓутоа уште понормална работа е, сега не преферирам да зборувам конкретно за Грција, зборувам за сите земји членки на ЕУ, членки на НАТО, соседните земји. Значи нашите договори уште во времето кога бев директор на службата што ги подпишува за соработка отворена со безбедностните системи на Албанија, на Грција, на Бугарија, на Србија, на останатите членки на НАТО. Значи во таква ситуација тие беа јавно публикувани, значи пративме сигнал до криминалните организации во регионот дека земјите иако имаат некои различности во своите погледи и сваќања за нештата кои ни окружуваат, дека сепак ние соработуваме и не е тајна дека ние имаме перманентна комуникација во размена на информации кои се од безбедносен карате, пред се од обемот на борба против тероризмот, потоа на организираниот криминал и нормално е дека и ден денеска службите соработуваат. Што би било ако ваквите служби не би соработувал во светот, би настанал хаос. Зошто? Затоа што криминалните организации немаат никакви правила на однесување, никакви правила на соработка. Значи, тие соработуваат единствен цел е црниот профит. Што е поголем профит? Таму немаме националности, таму немаме грци, срби, албанци, македонци. Туку тие перманентно си соработуваат. Токму затоа службите соработуваат, ја велам дека уште многу поотворено треба да соработуваат во решавање на ваквите безбедносни предизвици, бидејќи полека како што оди времето, ако вака продолжиме, не гази проблемот на криминалот, не само нас, туку целиот регион. И затоа ова прекугранична криминална дејност на криминалните организации мора будно да биде следена од сите земји. Не е тајна дека за време на Олимпијадата во безбедносните сили кои беа присутни во Атина, учествува наши припадноци, наши безбедносни служби со цел да ги утврдат, детектираат законите кои би можеле да дојдат од одредени лица кои се предмет на работа на токму на овие служби. Апсолутно не е тајна дека тогаш имаше многу блиска соработка Грција не само со Македонија, туку и со сите останати земји, не само во регионот, туку во целиот свет. Значи беа присутни сите служби со цел да не дојде до некој терористички акт. И тоа е најнормална појава и таа појава е за поздравување. Се е во ниво на спекулација, бидејќи јавноста нема достап до документите, судењето ќе биде тајно, делумно затворено и така натаму, се е врз база на спекулација. Дали дел од веќе доставените документи, може би и сите предходно ги немале пријателските служби на Македонија, бидејќи тие се товарат за соработка со соседните земји, ние, како што реков ти, ви имаме подпишано договор со нив. Значи, не можам да сватам дека нешто повеќе се соработува од она што званично службите го соработуваат. Секое дипломатско представништво во Република Македонија со кое имаме добри односи, значи има офицер за врска кој е званичен дипломат во амбасадата кој комуницира со нашите безбедносни служби. Исто и ние во странските земји имаме наши офицери за врска преку кои се врши размена на таквите информации. Па впрочем вие гледавте дека една прекрасна акција помеѓу германската и македонската полиција вроди со плод во растурање на мрежата на ситните наркодилери на тло на Германија, а кои потекнуваа се државјани на Република Македонија. Па ако не беше таа соработка, значи таа соработка била тајна, нормално, меѓутоа во некоја нормална законска рамка и резултатите од тоа бидна видливи, нели? Меѓутоа, сега мислам дека при ваквите акции кои се спроведуваат, при ваквата афера, секогаш предпоставувам дека требало се направи една анализа на она што е направено, она што се докази, меѓутоа и последиците кои може да произлезат од евентуалниот неуспех и неквалитетниот доказен материјал во судската постапка. Вие кажавте добро дека истрагата е затворена, тоа е право на истражниот судија, така и постапува, ги објасни сите правила на адвокатите, гледате дека нема информации и мислам дека би било спекулација да се зборува какви докази има, што докази има, најверојатно некој добар ден точно ќе се види дали се тоа докази, какви докази и така натаму и така натаму. Водењето на паралелни евиденции, водењето на паралелни тајни разузнавачки информации исто така беше тема на разговор во шпион, односно делот, самото криминално дело, од она што беше објавено во суштина делот приведените веќе и
си воделе домашна разузнавачка архива. Каде го води тоа? Каде води се до тоа во безбедносниот систем на Македонија и воопшто во битисувањето на македонската држава, ако веќе секој дома може да води собствена архива за безбедност, за разузнавање и така натаму, за споделување на информации? Вака, вие многу општо зборувате за разузнавањето, треба да ставиме некои светски дефиниции што значи соработник, нормално агент соработник. Значи тоа е лице кое непрофесионално од интерес за друга странска служба на тајен и конспиративен начин прибира и достава информации кои се значени за безбедноста на земјата на која ги достава таквите информации. Значи тука кажавме многу сегменти. Првиот сегмент беше тајно, на таен начин. Тајниот начин на собирање значи дека тие или собираат преку лица кои ги врбувале или ангажирале внатре од самата институција од каде истекуваат информации, или пак имаат уфрлено внатре агент кој работи за нивна цел и изнесе информации. Пото име тајност, конспиративност и така натаму и така натаму. Меѓутоа, верувам дека од лицата кои ги познавам од ова групација, кои биле службеници во мојата служба, службеници во другите служби, јас сум ги познавал од факултети и така натаму, имам многу високо мислење. Не само јас, туку и целата македонска безбедност на јавно зборувам. Во нив гледам дека има лица кои се наградени во првите мисии разузнавачки во Ирак, што беа заедно со некои странски НАТО сили, од тие сили добија највисоки одликувања и така натаму и така натаму. Приватната архива, значи, треба да ја разграничиме. Дали се работи за приватна архива на копивани документи кои имаат степен на тајност, или пак се работи за лични размислувања? Тоа е различно. Слушнав дека еден од приведените, почитуваниот колега Диневски, имаше приватна агенција, значи тој согласно законот таа приватна агенција ја формирал, нели? Меѓутоа таа агенција работела на консалтинг услуги. Е, сега тука законодавецот од тие консалтинг услуги треба да разграничи уште на времето, значи тие консалтинг услуги до каде може да одат, до каде не може да одат. А ние сега може да шпекулираме тие консалтинг услуги дали оделе у степен на државна тајност или некој друг степен на класификација, или пак се работи за лично размислување и видување. Сите ние во Македонија подредена работа имаме своје видување, тоа е суштината на една демократија. Значи не треба некој некому да замера, меѓутоа може да дебатираме по таквите работи, донесеме заеднички заклучок. Во ваква ситуација, кога зборуваме за лица кои имаат своје мислење и видување, таквото мислење го искажуваат пред странските дипломати, да кажеме, тоа е нормален разговор. Впрочем, и Виенската конвенција дозволува да дипломатите странски комуницират не само со представници на власта, представници на опозиција, туку и со обичниот народ, значи со сите граѓани. Од тоа тие прават своје видување, своја анализа и доставуваат до својата земја за состојбата во државата. Затоа токму и дозволено на ваквите лица да комуницират со сите лица. Овдека се постави едно чудно прашање кое ден денеска не можем да го обмислам како се случиле нештата како што презентира средства за медиуми, контактите, дали се работи за контакти со припадници на странски разузнавачки служби кои се преоблечени во рувото на дипломати, значи во таква ситуација сосема друга е постапката кон нив, или дали се работи за дипломати кои се работи за разузнавачи кои исклучително како професионални разузнавачи ја вршеле ова дејност. Ако такво нешто се случува на територија на Република Македонија, значи во праксата никогаш и ни една дипломатска мисија не е без ваков профил на лица. Вообичаено практиката вели вториот секретар во дипломатските представништва е задолжен за безбедноста, разузнавањето и контрразузнавањето. Значи тоа е првата личност. Зошто разузнавачите ги праќаат во дипломатски мисии? Затоа согласно ова конвенција тие уживаат дипломатски имунитет. Најлошото и најстрашното што може да им се деси, тоа е протерувањето од земјата, или во крајна ситуација, доколку земјата на испраќање се откаже од нивниот имунитет, значи дипломатскиот имунитет, во таква ситуација тие може да бидат судени на територија по нашите закони на територија на Република Македонија. Впрочем, гледате во светската практика колку вакви случаи имавме во Русија, во Англија, значи по принцип на паритет тие меѓусебно си враќаат толку и толку дипломати за кои однапред знаат дека се работи за разузнавачи кои прибираат информации, меѓутоа знаете дека во светски рамки сега разузнавањето не насочува многу кон состојбите во државата како ние што презентираме, туку кон нешто посуштествено, тоа е економијата.
тоа е военото производство, значи тоа е иноваторство во индустријата, значи сосема нови се целите и задачите на дешните разузнавачи за информации кои треба да ги приберат од одредена земја. Ние такви информации како што работи модерното разузнавање, значи цел на нивен напад, не би имале. Затоа што нити имаме можност, нити имаме воена техника, ниту воени капацитети, ниту произведуваме оружје, ниту пак имаме некои иноваторски системи каде што, да кажем, истражуваме, добиваме некој продукт кој е многу ценет на светскиот пазар, па треба некој да ни ја украде тајната. И затоа се јавија оние, како се вика, скетчеви што ги правеа по соседните земји со ова ситуација кај нас. Македонија е кандидат веќе за членство во НАТО, полноправен член, можеме да кажем, иако не е полноправен член на НАТО. Де јури де факто, радо, да, де рамо факто да сме, со... де јури не сме, очекуваме, да, се надеваме дека многу скоро ќе станеме. И сега, во тој момент македонската армија е целосно подложена на НАТО армијата. Значи, реално и нормално е, сите, барем според мене, моје размислување, вие како професор тоа многу подобро го знаете како експерт, да сите тие воени, односно сите држави кои што се членки во НАТО, го знаат, речи си, релативно точниот капацитет на македонската воена подготовка, на македонската воена сила и на македонскиот комплетен ум кој што постои во оваа држава. Па затоа ми е малку чудно кога се избувна целата оваа афера, подозвора на сето тоа и информациите биле одавани на земја членка на НАТО. Вака, во делот кога зборуваме на воената безбедност на една држава, она што некојаш представуваше сериозен проблем на разузнавачко истражување и добивање информации, тоа беше за време на втората, на периодот после Втората светска војна и за време на Ладниот рат. Со здружување на членките во најсилната алијанса НАТО, значи тогаш веќе проектирањето на воените можности на одредена држава беше под капата на НАТО. Значи тоа се многу јавни документи кои денес како влезете на сајтовите на министерствата, значи точно ќе видите колка ви единици, какви единици. Па вие гледате дека небото над Македонија ќе биде штитено од друга земја. Пример, учество на или вежбите кои се спроведува на Криволак со странските сили, јавно беа објавени на сите телевизии, домашни и странски телевизии. Некогаш ваквите вежби беа строга тајна. Значи тогаш се насочува разузнавачите кон прибирање на такви информации за видот на оружје, за моќта на единиците, за бројчената состојба. Сепак треба едно да разбереме дека и во мирнодопските услови силината на дипломатијата на една држава е зависна од нејзината воена моќ, од економската моќ. Меѓутоа тоа е веќе јавно публикувана во сите мисии кога одиме, точно се знае што упатуваме, како упатуваме. Па гледате кога ги испраќаме нашите војници, дури и вооружувањето го гледаме, кажуваме каква мисија ќе обавуваат. Нивните успеси со радост ги пречекуваме дека биле во одбрана на одреден штаб на НАТО каде што бил нападан од терористи. Значи, толку јавно тие работи се публикуваат што веќе тоа е нормално во денешниот свет и не представува кривично дело. Е сега нормално е таму во истрагата треба да се утврди дали навистина постои одавање на државна тајна, не постои. Она што мене ме загрижи е правната квалификација која беше изнесена од некои званичници на Министерство за внатрешни работи. Точно не се посочи заканата кон што е, а кривично дело шпионаже е многу јасно и децидно вели дека треба да несете штета по безбедноста, политичкиот систем, потоа економијата или воената безбедност на државата. Значи, точно мора да се знае каде е насочен степенот на заканата и колкава штета е нанесена, значи, тоа го бара кривичното дело, значи, таму нема можеби, има е нанесена, нема можеби е нанесена, степенот, штетата и последиците кои настанале од одавањето на одредена тајна. Лидер на ова група и меѓу нив се и многу познати еминентни стручњаци од областта на безбедноста кои што многу често критикува или премногу дава информации дека безбедноста во Македонија не е на највисоко ниво, дека безбедностните служби се подкопани и така натаму, дел од нив се наоѓаат во притвор. Дали тоа може да се земе за зло како оддавање на одредена тајна? Видите, тоа е предпоставка, ние секојаш треба да зборуваме за реалноста, реалноста не окружува. Значи, кога зборуваме за безбедносна состојба, значи треба да направиме некои истражување и да кажеме во врска со ово истражување извршено на овој ново начин, употребени овие методи, дојдовме до ваквите резултати. Значи, кај нас се е оставено на простор на рекла казала што се вели, значи секој може свое мислење да дава.
Ја секогаш се обидувам да зборувам во врска со статистички податоци. Значи, пример, ако зборувам за дрога, велам имаме толку наоку уживатели, толку грама се потребни за нивните дневни потреби, тоа чини толку пари, значи бизнисот чини толку пари. Значи, тоа е нешто коректно и конкретно. Вака како вие што прашавте, значи тоа е предпоставена работа. Меѓутоа, ако е така како вие што го посочувате прашањето, тоа не е во ред во едно општество, значи секогаш има секој право да критикува. Јас сум за тие што критикуваат, меѓутоа со аргументи и факти. Значи секој може да критикува од разно разни причини, да мрази некого, да сака нешто да постигне, да наштети некому на крај крајот. Значи многу е несериозно да наштетувате самите на својата држава, нарочно со неодмерени изјави, изјави кои не се подкрепени. Ако ме прашате за безбедност на состојба, зависи од кој аспект разговараме, значи секојаш ние наведом велиме дека е добра безбедност на состојба, секојаш треба да се стреме кон најдобрата безбедност на состојба. Меѓутоа такво нешто кај нас не се случува, ако правиме статистичка анализа на податоци да видиме пример лишување од живот. Значи убиство, кривично дело. Ќе видите како одат годините од осамостојување на Република Македонија, тој број рапидно се зголемува. Значи веќе имаме чинители, причини, фактори кои влијаат на разни начини за зголемување на ова кривично дело. Па на крај треба да истражиме дали неефикасноста на нашите институции е фактор кој влијаел на тоа. Дали да кажеме во општеството веќе се јавуваат нови моменти, најди секој општество со својот развој носи нови моменти. Значи дали тие нови моменти се факторот кој влијае на ваквото зголемување. Значи јас стварно сум загрижен затоа што оние најповиканите не прават истражување. Не сега дека сум на страна на науката, меѓутоа тоа е нормална појава во секое општество. Многу лесно е да направите една анкета, имате ли доверба кон овој политичар или кон овој политичар и кошта толку пари. Дајте еднаш да направиме суштествени анкети, суштествени истражувања за решавање на суштествени проблеми кои го мачат ова општество. На самиот крај, како да се подобри заштитата на класифицираните информации во Македонија, за повеќе да не се случуваат вакви работи како ова што се случи сега, апсењето на криминалната група, обвината во шпион дека давала државна тајна, и дали тоа не значи дека државата доживеала удар при незнаењето да се заштити самата себе си, иако излезе во право, каде се тука последиците кои што државата ќе ги сноси државните институции? Значи сепак да зборуваме предпоставено од аспект на презумпција на невиност, уште не знаеме какви информации се одлејани, што информации се одлејани, може би нема ништо тоа, може би има. Значи тоа ќе го утврди истрагата, тоа доставиме на истрагата да си го продолжи. Меѓутоа, одливот на информации апсолутно е работа на секоја држава. Значи секоја држава мора да направи една сериозна стратегија, нарочно безбедносните служби, затоа што примањето и спречањето на информации и комуникацијата се многу сериозно ткиво кое се напаѓа од секоја разузнавачка страна која има интерес кон вас. Значи комуникацијата, односно изготвувањето на овие извештаи, да кажем во современите разузнавачки системи, се врши исклучително во електронска форма. Заштитените пренос на информации, потоа шифрирањето, кодирањето. Значи, сето тоа мора да биде на едно високо завидно ниво, за да непријателот не ја знае содржината на вашата информација која вие сте испратили. Значи, постојат многу начини, ја верувам дека во ова задна минута нема можност да дебатираме за многуте начини, сепак има и многу поголеми експерти од мене кои може да кажат многу пософистицирани начини на заштита, меѓутоа секојаш велам дека изготвувањето, комуникациите и таквите работи. Се сеќавам првите обиди кои ги направивме, ова е многу интересно, 2002 година, баш токму околу контразаштита на Министерството за одбрана, пошто е огромна зграда во која се наоѓа Генерал штабот, увидов една слика каде што секој секаде можеше да оди без разлика на степенот на безбедностниот сертификат кој го има и без разлика на тајноста. Многу фотокопири секаде поставени, значи идеално место, жариште каде што можеше да има одлив на тајна. Значи, прво со колегите од разузнавање, кои за жал некои се веќе опфатени со оваа афера шпион, значи направивме план како да го заштитиме Министерството. Тогаш веднаш внесовме електронско читање, односно секоја врата да треба електронски да се отвори, така да секој не можеше секаде да оди, во секој апартмент, со секого да договара. Се сеќам тогаш најчесто женскиот свет од Министерството ме колнеше, ме проколнуваше, сум им скусил права на движење и така натаму. Значи, таа безбедностна култура кај нас е на многу ниско ниво.
Значи, постојат милион начини на заштита на можноста за одлевање на ваквите информации, што за жал кај нас сериозно не е проучено. Мора да го проучиме, мора да сме свесни дека имаме слабости, мора свесно тоа да го надоградиме и еден ден да кажеме, нема совршена заштита, да ви кажем. Значи, барем степенот на можноста за одлив на информации да го намалиме на најмалечко ниво. Тоа е моето видување околу оваа проблематика, значи можно е тоа да се направи и треба да се направи, после се она што се зборува. Не е сега првпат да се одлеваат информации надвор од Македонија, се одлевале многу пати, меѓутоа најверојатно не се ценило дека тоа представува сериозен удар за Република Македонија. Сега чекаме истрагата да заврши. Еден добар ден од некој архив, ако прочитаме што се случувало, како се случувало, по-објективно и по-реално ќе може да кажуваме за она што е во конкретниот случај за она истрага што се води во моментот. До тогаш се е спекулација. Почитувани гледачи, тоа беше разговорот со професорот Владимир Пивоваров. Јас тука некаде ќе ви се заблагодарам за вниманието. Поминаа некои си 30 на минути нешто повеќе дружење во емисијата Низ призма, во оваа прва емисија. Ќе ви најавам дека утре, веќе во неделното издание на емисијата Низ призма, ќе го имаме господинот Павле Трајанов, поранешен министер за внатрешни работи, инаку и вработен во Министерството за внатрешни работи, човек од Фелата кој што исто така ќе ни објасни како се чуваат тие доверливи информации, кому се достапни и како гледа тој на случувањето шпион. А исто така малку ќе позборуваме и за атентатот на првиот председател Киро Глигоров, кој токму пред неколку дена, односно на 3 октомври, беа прославени 18 години. Бидете со нас и утре во истиот термин.